Домаќинското работење на комуналното претпријатие Солидарност од Виница во првата година од директорувањето на Игорчо Христов се гледа во низата практични решенија со кои се постигнуваат конкретни ефекти и се заштедуваат значајни финансиски средства. Во сопствената работилница во кругот на претпријатието се изработуваат столбни корпи кои подоцна се поставуваат на најпрометните локации во градот, сѐ со цел граѓаните во нив да ги фрлаат отпадоците. Почнавме со изработка во сопствена механичка работилница на столбни канти за отпад, кои што ни чинат три пати поевтино отколку да ги купуваме. Досега произведени и наместени низ градот се околу 55-6. Имаме материјал овде за уште околу 90 и планираме до крајот на зимата да ги смениме сите низ градот Виница. Христов истакна дека покрај корпите кои се трајно поевтини отколку да се набават од фирми производители, во работилницата покрај репарирањето на оштетените контејнери се изработуваат собирни решетки за атмосферска вода, како и низа други елементи кои наоѓаат примена во секојдневните зафати во градот и населените места. Тоа овозможува Виница и населбите да се почисти, а претпријатието заштедените средства да ги употребува за набавка на друга неопходна опрема.